Косовските власти директно се вклучија во кампањата пред вториот круг на претседателските избори во Македонија, јавно агитирајќи во корист на едниот од кандидатите. Косовскиот вицепремиер и министер за надворешни работи Беџет Пацоли сподели статус на Фејсбук каде им порачува на Албанците во Македонија за кого да го дадат својот глас. Албанците ја збогатија политичката понуда со кандидатурата на професорот Блерим Река и со поддршката на консензуалниот кандидат. Сега е време во вториот круг, во името на унапредувањето на нивниот статус во уставната рамка, Албанците да се здружат во поддршка на тој кандидат кој го гарантира патот, без враќање назад кон евроатлантската интеграција на Република Северна Македонија. Така албанскиот глас ќе тежи повеќе и тие ќе ја зголемат својата политичка тежина во институциите како рамноправни граѓани на соседната држава. На ова реагираше кандидатката за претседател Гордана Силјановска-Давкова, оценувајќи ја пораката од Пацоли како некоректна, не само затоа што претседателските избори се внатрешно прашање на Македонија, туку и затоа што со оваквите пораки албанските граѓани во земјава некој се обидува да ги третира како објекти на политичко поткусурување. Немам ништо против добрососедски односи со Косово, меѓутоа ваквата изјава е невообичаена низ призма на едно од основните начела на Обединетите нации за немешање во внатрешните работи. Изборниот процес е внатрешно прашање на било која земја и јас сум убедена дека граѓаните Албанци, граѓаните, потенцирам, како што тоа многупати го потенцираше господинот Река, знаат кому да го доверат својот глас. Алфа побара став од штабот на претседателскиот кандидат Стево Пендаровски и од СДСМ, но од таму ни изјавија дека засега немаат никаков коментар на објавата на Пацоли.